civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Добар ден, почитувани. Денеска ќе го одржиме вториот јавен настан од серијата панели од нашиот проект Направете разлика, почитувајте ги различностите, поддржан од Министерството за надворешни работи и европски прашања од големото војводство Луксембург. На нашиот панел денеска ќе разговараме за различностите, за живеењето во мултикултурна средина, работата во мултикултурна средина, почитувањето, колку е тоа важно, колку луѓето се свесни за тоа дека навистина живееме во една мултикултурна држава, колку влијае мултикултурата во работата и во животот на сите нас. Денеска со нас се учесници на панелот се Владанка Димковска, актерка, господинот Ванчо Ордановски, бизнисмен во IT секторот, и Лиса Баута Шакири, активистка и правничка. Добар ден. Добар ден. Јас би почнала денеска, бидејќи имаме еден господин, би почнала од господинот Ванчо Ордановски. Вие сте собственик на бизнис, фактички, ние така го нарековме, па вие потоа можете бизнес. На бизнис. Па би почнале со вас во смисла колку е важно во бизнис секторот, дали вие гледате всушност, или најпросто кажано, дали вие кога бирате луѓе со кого ќе работите, дали ги бирате според квалитетот, дали ги бирате, дали ви значи моментот на различна култура од таа вашата, дали е богатство работното обкружување во кое што вие нели делувате, како функционира? Мислам, ние ги гледаме луѓето, но во бизнисот важат други правила, различни од, можеби, обичното живење. Сите имаме обично живење, меѓутоа во бизнисот има едно правило дека бизнисот постои за да функционира, да заработува пари, да прави профит и така натаму, тоа не е суштината. И во најголема мерка вработените се бираат, јас не знам колку стотици вработени ми поминале низ фирмите и така натаму во овие 30 и нешто години. Меѓутоа, основно гледаш дали ќе исполни улогата за која е објавено работното место, дали на тоа работно место тој вработен или таа вработена, сеедно, ќе биде добар работник. Но, кажувајќи го тоа, се разбира дека етницитетот, културата и така натаму се сепак на некоја второ место. Сепак сметам дека мултиетницитетот, различноста на работното место апсолутно придонесува за добросостојбата на секој бизнис. Тоа мешање на култури, на различни начини на живење, на разбирање на работите и така натаму, само ја обогатува работната средина и сите меѓусебно учиме и учат едни од други, затоа што секоја култура носи друг квалитет во нешто што е специфично за нив. Така што јас не само што работиме со овдешни вработени, туку имаме и надворешни соработници кои што не се ни од Македонија, туку се од други држави, од Америка, од Индија, од европски држави и така натаму. И секогаш сум почувствувал дека таа различност ја обогатува атмосферата за работење, ја прави полесна, ја прави по-богата за едни нови искуства. Иако, па ќе кажам, во бизнисот сепак мора да се заврши работата, тоа е еден од основните критериуми, но сметам дека не само тоа, докажано е, нема ништо да се
објаснува дека бизнисите кои што се мултиетнички подобро финансиски стојат, бидејќи едноставно атмосферата за работење е подобра и луѓето се поефикасни во нивното работење. Тоа е едно. Второ, мислам и не треба многу далеко да се оди. Например, главниот директор на Google, едно од најголемите, веројатно најголемата компанија во свет покрај Apple и Microsoft, е Сундај Пихар. Тој е оној индиец и тоа изворен индиец, не е ни американизиран индиец кој што живеел во Америка па станал. Него едноставно од Индија го донесува затоа што бил способен и никој воопште не е му ја гледал ниту бојата на кожата, ниту дури уште зборува со индиски акцент. Сега имаше онлайн конференција Google пред 3 дена буквално и збори човекот со индиски акцент, ама тоа никој не го гледа затоа што е супер интелигентен, супер способен и паметен и го води Google напред. Кога збориме за диверзивитет, не само етнички, например, директорот на Apple, најголемата, 1 трилион и 500 милиарди долари е вредна компанијата Apple во моментот, е геј, и тоа отворен. Значи, никој не го прашал дали е или не е, ама он е отворен, не го крие тоа, и повторно, тој после Стив Джобс, што го подигна Apple, го дигна вредноста за 1 трилион долари. Значи, способноста, меѓутоа, сите овие компании, иако Google има во последно време некои проблеми околу диверзитетот на таму тоа се пресликува веројатно и од американското општество, проблемите со црците во Америка се пресликуваат малку и по компаниите, меѓутоа Google, Apple и сите други преземаат мерки. И доаѓам на она што сакам да го кажам. Секоја компанија мора активно да презема мерки, да го подобри диверзитетот во својата средина, затоа што тоа број еден придонесува за нејзиното добро, за компанијската добросостојба, за атмосферата на работа и за тоа како компанијата е свртена кон светот. Значи, освен внатрешната добросостојба, компанијата проектира една состојба на диверзитет, на неограниченост, на напредност и така натаму. Тоа во крајна линија, освен што е добро, и помага на компанијата и во извршувањето на бизнисот. Ако компанијата има добра репутација, се разбира дека полесно ќе настапува. Инаку ќе ви кажам основа е во мојата компанија, мислам во мојата основна компанија, Инфопроект. Ние се бавиме со изработка на софтвер за поголеми компании и така натаму. Значи, не се случило да направиме софтвер кој што не е мултилингвален. Што значи дека корисниците може да избираат помеѓу повеќе јазици. Имаме клиенти во Бугарија, во САД, во скоро секоја европска држава од ЕУ, во Србија и така натаму. Сите тие луѓе зборуваат своите јазици. Еве во Македонија. Во Македонија ние не сме направиле софтвер кој што нема македонски, албански, некој и турски, зависно од регионот каде што се користи и така натаму. Дури имаме превод и на азербејџански, верували или не. Но и на црногорски, и тоа е посебен јазик, така си има црногорски. Има босански, има српски, има хрватски. Така што и мојата компанија се труди да биде во тој тренд на различитост, на прифаќање на таа култура, затоа што сметаме дека така ќе бидеме поблиску до корисниците, полесно ќе не разберат, полесно ќе ги користат нашите производи. Значи, се испреплетува тој бизнис момент со моментот на добро владење со тие други моменти на живењето и сметам дека без тоа не може да има добро. Јас вчера буквално имав деловец состанок работен со една македонска фирма, а беа дојдени еден експерт од Хрватска, од Загреб и еден од Белград, Србија. Сега знаеме какви се балканските бескрајни проблеми.
то тие луѓе, ние сите си зборевме свој јазик, сите си се разбиравме без никаков проблем. Тој диверзитет е како да кажам, природен во бизнисот. И на никому не забележа ако каже некој збор погрешно или ако дури и се шеди кажувавме, затоа што тоа е добар начин на водење на бизнис. Тоа е од страна на бизнисот, бидејќи така и ме прашавте. И ако сметам дека и во општеството мора да биде така. Така дојдеме до тоа. Да. Што значи дека во бизнисот не би требало да има ексклузивност или ексклузивитет на, да речеме, најдоминантната заедница, туку да биде инклузивен, така, за секој. Апсолутно. Владанка, извини. Ти си актерка. Да. И јас сум сигурна дека иако си многу млада, за разлика или се многу млада, исто така. Јас сум млад, ама не кажам. Добро, млади сме са. Сигурна сум дека иако си многу млада, веќе почнуваш да влегуваш во тие води кога имаш представи, кога имаш улоги, кога се внесуваш во една улога, па ти треба да се внесеш, да си го приначиш идентитетот за да се внесеш во улога. Најверојатно не глумиш секогаш одредена се глумиш, би можела и во иднина ќе глумиш. Колку тоа ти помага и во приватниот живот да можеш полесно да ги препознаеш вредностите кај една друга култура. Па кога веќе се бавиш со актерство и кога осознаваме различни луѓе со различни навики, различни од нас самите, од позитивни страни до негативни, бидејќи некогаш ќе играме девици, ама некогаш ќе играме и убици, па и убиците ќе треба да ги разбереме на сцена. Тогаш разбирам дека во сршта сите луѓе се исти. Баш кога ги спремам улогите и дека сите позади нас имаме некакво минато кое што не тера на некакво однесување. И доаѓаме до тоа дека мене актерството, впрочем, секојдневно ме учи да ги почитувам различностите, ме учи дека сум дете на светот, дека искрено за мене лично како Владанка не постојат нации, не постојат поделби, бидејќи на крај на денот сите сме од крв и месо, сите плачеме и се смееме на ист начин и еднакво не боли. Сега низ призма на мојата професија, емоциите се тие што се битни, емпатијата е таа што е битна, да се разбере другиот. Во мојот театар, матичен, каде што работам, има албанска драма и македонска драма. Така што ние истите текстови ги правиме на различни начини и зборуваме за истите емоции на сцена. И исто разбираме. Дури кога ќе се сретнеме со колегите, бидејќи нормално не ги знаеме нашите јазици во целост, разговараме преку емоција, се разбираме што треба да кажеме. Многу често и на сцена кога ќе се сретнеме. Тоа е доказ дека навистина сме едно и дека разлики не постојат, дека сами ги цртаме нашите граници како луѓе и сами си поставуваме бариери. Имав можност викендов да прошетам до Белград и таму гледав актери на сцена кои го работат тоа што го работам и јас и гледам дека всушност се исти, дека нема разлика во ништо. И се подсетив на ово што го кажавте, дека имаше и срби, и хрвати тука, и јас како македонка. И ние се избриша тоа, значи се избриша минатото, се избриша историјата, се збореше за култура, за уметност, за унапредување, за соединување, за повторно создавање на нешто, бидејќи ние во самата генеза имаме спојка на различности и ние не смееме да дозволиме, си викам, тоа да ни биде мана, туку баш напротив треба да биде наша доблест. И така да мојата професија ми помага да учам секојдневно, да го учам човекот, да го разберам човекот, каков и да е тој. Лиса, ти си активистка, ти си правничка, имаш и уште некои други малечки така, што не се гледаат активности, професии, да речеме, или нешто друго, ќе ни кажеш ти самата
каде сакаш да се сместиш во овој разговор денеска. Но јас ќе те наведам малце, како низ твојот активизам, како го перцепира, како се перцепира мултикултурата низ твојот активизам? Фактички како делува на твојот активизам? Да. Дали се мешаш, дали се дружиш, дали гледаш? Секако. Мимо овие активности кои што ги спомнавте, јас во последниве 5 години сум активен студент по психотерапија. И тоа ми помага за искрено да ги сватам работите кои што сум ги правела порано, кои што ми доаѓале природно, сега веќе им се дава некоја теоретска позадина за да се подкрепи тоа и да се види што точно се случува. Кога зборуваме за мултикултурализам, за недискриминација, за прифаќање на различностите, за живење заедно со сите различни, од психолошка гледна точка, тоа може да се види како потреба за контакт. Ние имаме длабоко всадена во нас потреба за контакт и таа дури според Маслоу се поистоветува со потребата за јадење, пиење, нели? И контактот сам по себе се случува помеѓу границите на две личности. Каде завршувам јас, каде започнуваш ти, тука се случува нашиот контакт. Во контактот со себе, исто така ќе видиме дека ние стапуваме во контакт со различен. Имаме тоа што би се викало поларност внатре во нашето битисување, во нашето битие, ние можеме да бидеме различни, различно реагираме на убави нешта и различно реагираме на неубави нешта кои што ни се случуваат. И тука ние уствари учиме по природен пат како да ги прифатиме различностите прво пред се во себе, а потоа и во контакт со другите. Сега кога ние разговаравме за темата дека соживот треба да има, тоа некако јас мислам дека не враќа во 45-тата година кога беше братство, единство и ние треба да живееме сите заедно. Тоа е некој поим кој што е наметнат како таков, а уствари ние природно го имаме тоа дека можеме и сакаме да живееме заедно. Сега во општествена смисла на соживотот и живењето со различните, без разлика дали различноста се состои во елементи на вера, нација, не знам, сексуална определба или некоја идеологија, или едноставно има групи, да речеме на Facebook, chocolate lovers, и има strawberry lovers. Значи, било на која база да е различноста, ние треба да живееме заедно, нели? И тоа доведе, верувам дека тоа наметнување довело да ние живееме во ист простор, меѓутоа живееме еден покрај друг, како две паралелни или 3 или 5 паралелни општества. Ако ги видиме пример во сексуална смисла, ние сме или straight или сме LGBT. И имаш две паралели. Или сме, не знам, православни или сме католици, пак има две, или сме муслимани. И цело време ние само се делиме по милион основи и живееме заедно, меѓутоа се разминуваме еден со друг. А тоа што природно налага е да живееме сите заедно, да ги негуваме различностите, да има трансфер на информации кои што на крај на денот го оплеменуваат еден човек како индивидуа пред се, кој што апсолутно е најбитниот елемент во општеството. Лиса даде едно многу важно, значи да има трансфер на информации. Кога сме кај тоа, јас на сите тројца би сакала да ви поставам тема прашање, како сакате. Колку во приватните животи ги приближувате тие моменти во смисло наједноставната? Ако на телевизија денеска гледаме попладнени што сме седнали и сме пуштиле на телевизија и гледаме или менуваме програми, и ни се појави
некоја емисија на некој јазик што не го зборуваме. Сега Лиса може, ако го збори дома албанскиот јазик, да се појави некоја емисија на турски, на македонски, на не знам кој да е, кај вас некој друг, кај вас некој трет. Дали го одминувате затоа што не го препознавате како јазик, или понекогаш ќе застанете чисто да видите, чекај што се случува. Бидејќи преку тоа потоа и се прифаќа различното, бидејќи различни сме и по јазици, така. Како го правите тоа во приватните животи? Јас овако дадов како пример, вие можете на други примери да посочите и да се сетите. Па, јас гледам и слушам музика што не ја разбирам. Например, не знам француски јазик, ама генерално не ги разбирам песните на француски, ама обожавам да ги слушам. Исто така гледам многу шпански серии модерниве на Netflix што ги има. Платформата Netflix ни дозволи едно поинакво шареднило, па можеме да гледаме и квалитетни норвешки, дански серии кои што па апсолутно немаме доперни точки со Скандинавија. И сега вака, никогаш не сум го размислила ова на овој начин, неверојатно бидејќи не сум му давала никакво значење, бидејќи за мене, јас гледам како играат актерите и пак ќе се навлечам на основното, дека ми е битен човекот, а не јазикот на кој што зборува или нешто друго. Неверојатно тоа се има пресликано во мојот приватен живот од професијата, бидејќи генерално и вака, во други ситуации не дозволувам да има некоја таа бариера, дури напротив, ако видам дека од другата страна има некоја таква граница, пробувам да ја слушам или да ја намалам и да го објаснам дека можам да научам од таа разлика, но исто и дека тие можат да научат од моите. Дека може да се најдеме на половина пат. Има нешто интересно кај јазиците, јас тоа го приметувам кај мене. Јас говорам на 5 јазици и приметувам дека кога зборувам на турски сум многу фина. Кога зборувам на македонски сум малку погруба, на албански имам друго нешто од мојот карактер е во прв план. На англиски секако се прилагодуваме на стандардното зборување и стандардните манири кои што ги наметнува самиот јазик. И сваќам уствари дека сите овие јазици во себе носат култура. И самите диалекти на нашите јазици, пример, Северна Македонија е позната по тоа дека албанскиот јазик можеш да го најдеш во неколку варијации. Истото важи и за македонскиот јазик. И приметувам како во различни покрајини кај нас има некои изрази, некои изреки кои што само на нивниот дијалект може да се кажат како такви и отсликуваат некоја карактеристика на луѓето кои што живеат во тоа географско, да кажеме, подрачје. Сега кога ние би се отвориле кон сите можни јазици, ние секако би биле отворени како карактер на човек на сите тие култури, затоа што јазикот, освен што е начин на комуникација, исто така е и начин да ти спатиш како функционира едно општество или еден човек, без разлика како во кој е фокусот поголем, нели? Кога би се отвориле на тој начин, ние би биле побогати како личности пред се. И јас секогаш тргнувам од индивидуата и секако дека ова може после да се отслика на цело општество или цела држава или цел континент. Јас за жал малку гледам телевизија, немам многу време, а и кога имам гледам да не гледам. Меѓутоа сакам sci-fi, па во моите гледања на телевизија се збори и клингонски, ама се едно потполно се согласувам со колешките во дискусијава, дека јазикот е богатство, сите јазици се богатство и дека одразуваат култура која што треба да ја прифатиме. Кажувајќи го тоа како човек што доаѓа од технолошки, од IT сектор, сите знаеме за Babel Fish, за рибата во улото на
автостоперскиот водиш низ галаксијата. Сега тоа што е интересно е, во следните 5 години веројатно ќе стане реалност и ќе имаме 100% автоматско преведување на говорен јазик, значи оној универзален транслейтор што го вика, и многу е близко до тоа, така што јазиците украинени нема веќе да бидат бариера на наша среќа и ќе можеме да ги гледаме и тие емисии, да слушаме луѓе и да комуницираме без да не биде препрека јазикот, иако јазикот си има свој шарм, тоа добро го рековте, и јазикот е битен во крајна за секоја личност, и тоа за комуникација било многу убаво кога не би можело да има бариера за јазици кои не ги знаеме или не ги познаваме доволно добро за да разбереме што сака да каже соговорникот. Така што полека и технологијата ќе ни помогне во таа желба за обединување на културите и на различностите, затоа што една од тие бариери е јазикот реално. Сметам дека тоа веќе постои, го има, гледам и на YouTube, веќе почна да има, значи прават субтитли директно од англиски или од француски, едно од кој јазик, можеш на македонски, на било кој јазик да ги добиеш во реално време преведено. И од тука до говор во уво, во слушалка е само еден чекор. И веројатно за некоја година тоа ќе стане и реалност. И тоа така што таму кај што не можат луѓе да, па барем технологијата ќе помогне, како и да е апсолутно многу приватниот живот не обрнува внимание на кој што е, туку на неговата личност, се разбира, и на тоа дали е добар човек или не, или дали е лош човек, во крајна линија, па да го избегнува некој. Ама како и да е, знаете што, живееме во општество во кое се уште има, во крајна линија оваа дискусија е целна, е резултат на општеството и на тие проблеми кои се уште ги имаме, уште ние се бавиме со тоа кој од кај и што е, наместо се бавиме со убави работи, за жал. Но полека светот се глобализира, се стеснува светот, се стеснува во смисол станува лесно да комуницираш со другата страна на светот со различни луѓе без да имаш препреки временски или просторни. И уште нешто да ви кажам, ние постарите, ете ја постар сум, се млади господици тука, полека ама ќе не снема. Знаете, младите живеат во едно општество во кое ете светот е стеснет и мислам дека тие на крај ќе ја донесат таа состојба на меѓусебно разбирање. Нас полека ќе не снема тие што ги создававме овие проблеми. Сега може не е лично јасно моите генерации, и дека на крај тоа ќе се оправи со време. Да, бидејќи кај нас искрено да бидеме реални и таа убава вредност, различноста, јазиците, културите на некој начин ги злоупотребуваат во политички цели, нели? Да, па се ствараат поделби и така натам. Затоа не беше нели случајно да ги спомнам телевизиските емисии. Значи, знаете дека има примери кога не можам јас тоа да гледам или не можам да слушам или затоа што не го познавам. Ама не се покажува желба да се запознае. Треба, значи, да имаш желба да го запознаеш, да го препознаеш како прво, па да го запознаеш. Имам сега едно прашање за сите тројца, како што е и именуван денешниот панел. Значи, еве, да одиме со технологијата додека да стигне баблфишот и додека да стигне до кај нас, бидејќи некако секај настигнува. Кинезите ќе направат се. Па, да. Додека да стигне кај нас, до тогаш можеме ли ние заедно? Дали ќе можеме заедно до тогаш да издржиме, па да не си ги гледаме разликите на начинот на кој што
па добар број граѓани и не сакаат да ги гледаат како такви, како убави вредности. Јас си кажам, ќе почнам. Видете да ви кажам, јас сметам дека поголемиот дел од луѓето во Македонија и во околината, бидејќи сите имаме слични проблеми и комшииве наши и ние, а и они со нас, дека живеат сосема мирно и без многу внимание на тоа кое што е и како е. И дека овие вештачки бариери кои се се поставени, уствари се вештачки. И се политички или националистички, ама национализам во крајна линија пак политика, така што мислам дека обичниот народ, обичниот свет, ја живеам во Бутал 2, во разнородна средина, каде што има секакви националности, етницитети, од различен речем и образование различни, и така натаму, од сите можни. Македонија во мало. И никој што сме имале апсолутно, мислам, проблеми ниту со комшиите ни во. Така што сметам дека луѓето имаат природна тенденција за едно мирно живење, за добрососедство, за не гледање на разлики. Нормално има секојаш исклучоци. И сметам дека тие вештачки бариери се не зависат од нас. И мора, за жал, да дојде до едно освестување поголемо. Еве, ако велиме дека тие бариери се политички, политиката зависи од гласачите, тоест од граѓаните ќе мора да научат да бираат што прават, за кого гласаат во крајна линија, дали за тие што воведуваат поделби или за тие што воведуваат заедништво. Не заедништво, и преска разговаравме, не заедништво во смисол на она вие помладите него ни памти, али југословенско братство, единство, не знам. И така натаму, тоа беше исто така на другата страна на спектрумот изнасилено, како што и ова е изнасилено на долната страна на спектрумот. И тоа е едно нормално живење каде што никој никого не прашува што е. Сеен. И мислам дека сите ние овде, јас и во Салава и по улица скоро да не сум сретнал човек, иако за жал среќавам и такви, кои што не знам нешто се делат, нешто мразат некого или тоа. Има секојаш, нели? Ама повеќето од луѓето не се такви. Наивен сум, верувам во доброто на луѓето и дека ќе во крајна линија доброто ќе победи. Јас долго време се трудам да сватам кои се тие луѓе кои што сакаат поделби. И имам една замисла за тоа што и јас, како вас, верувам во доброто во луѓето. Јас мислам дека тоа потекнува од стравот, од непознатото. Јас не познавам човек, а познавам многу луѓе кои што биле во контакт со различни и ги мразат. Јас мислам дека целата таа, ако можеме омраза да ја наречеме, се состои во некоја предрасуда која што е импонирана од, не знам дали е родителите, дали е општеството, дали е некој другар или така натака. Меѓутоа, верувам дека тие луѓе кои што, еве пример ги слушаме вака низ улици или по стадиони, јас сум израсната на трибини, ги слушаме како за цела една нација имаат дури убави песни, вака мелодични, посакувајќи смрт и такви работи. Мислам дека тие никогаш немале контакт, тие немаат ниту еден пријател од другата страна. Кога би наметнале на некој начин, барем во образованието од најмали нозе, да децата растат мешани, ќе почне тоа, знаете како, кога имаше некои хомофобични изјави и некој ќе каже, не ги сакам, ама другар ми е таков, па сега ради него ја нема, нели, да кажам лош збор против нив. И тогаш децата ќе почнат, ама јас имам едно другарче, што е различно, не знам, врз која база, и прифаќајќи го него, ги прифаќам сите слични на него. Сега, секако дека не можеме, јас не можам да ги прифатам фашизоидните луѓе. Без разлика,
дека тој е геј, аз сум ги прифатила геј луѓето или ги сакам, зашто ова прифаќање мене ми звучи лошо, како да сум јас некој авторитет кој може да даде дозвола, нели? Јас ги сакам тие луѓе, меѓутоа има особини кај одредени личности кои што јас не ги сакам без разлика на што се заснова. И мислам дека со запознавање, со размена полесно ќе ни, не само полесно, самото природно ќе се случува. Нема да има потреба. Јас моите деца никогаш не сум ги учела дека треба да ги сакаат различните. На 11 месечна возраст сум го однела детето во градинка, каде што сите се македонци, освен моето дете. И тука веќе нема простор за муабет. Така. Тогаш природно му доаѓа. Сега, пример, се префрлува во ново школа, каде што и расни различности има. И јас коментирам колку беше симпатично тоа црното дете, и децата ми велат дека јас сум расист, зашто никогаш не ме чуле да кажам тоа белото дете. И сега јас се трудам да им објаснам дека пошто сте сите бели, тоа белото не е карактеристика која што би го издвоила тоа одредено дете за кое што јас разговарам во моментот. Така само можеме да се соединиме, никако поинаку. Да, се согласувам. Јас истото мислење го делам кога станува збор за образованието, бидејќи сметам дека сите почетоци за поинакво општество тргнуваат од таму и дека доколку се вратат различностите во клупа и доколку таму нема поделби, доколку дозволиме да се учат повеќе јазици, така подобро ќе го запознаеме светот околу нас. Вака лично не сум наверојатно не се движам во такви кругови па да чувствувам многу големи поделби и многу големи разлики или нели нормално сите сами си го бираме кругот на луѓе. Сметам дека дел од нив се политички наметнати и дека тоа ги прави разликите да бидат негативни, а не позитивни, дека мора да се смени начинот на кој што се зборува за разликите, дека тие се всушност наша најголема доблест и предност во светот. Бидејќи е предност да живееш во мултикултурно општество. Значи, предност е да имаш најразлични килимот да ти биде од најразлични шари. И сметам дека само преку образование може да го смениме тоа за генерациите што идат. Со учење јазикот, сметам дека мора да се учат сите јазици што се присутни кај нас, бидејќи тоа е таа јазичната бариера, мора на некој начин да се скрши. И мислам дека сме на добар пат тоа да го смениме. Одбирам да верувам така, бидејќи сакам да живеам во таква средина, сакам моите деца утре да не мора да им објаснувам, да не мора да го зборуваме ова, бидејќи се надевам дека тоа ќе биде наша доблест. Мора да спомнам дека прв пат кога стапнав во Берлин, таму всушност ја видов убавината, вистинската убавина на различностите. Отидов во еден ноќен клуб, често го зборувам ова кога ќе се собереме со друштво и кога ќе фатиме вакви теми. Отидовме во еден ноќен клуб, беше огромен, не знам, тоа сега станал културолошки музеј. И како влегуваме во различни соби имаше и како влегуваме, гледаш различни луѓе, ама гледаш толку многу различни луѓе, како што мислам јас немам сретнато се различно, значи стил на облекување, начин на облекување, начин на зборување. Викам, јас ќе одам, знаеш, кога викам вака, одеднаш те фаќа страф и викам чекај ќе одам до тоалет, влегувам во тоалет и почнувам веќе немам никаква бариера, почнувам да правам муабет со една господја до мене, и си направивме муабет, беше, јас сум Хрватица, значи веднаш почнавме, се најдовме, викам, вау, треба да стасаме до ова, значи да не се приметуваат бариерите воопшто. Така да, сметам дека сме на добар пат. Да, вакви примери, еве, Ванчо сигурно ќе потврди дека во минатото имаше и во Скопје такви, ќе одиш во дискотека, не се познаваш кој си, што си, не имаше од сите, значи, ама
кој ќе те знае кој си, што си, зошто си отишол да се забавуваш. И па мене тоа е сега сега малку не е така, да. Значи наше, мислам како е тоа наше, мислам како е тоа наше, ваше, Да. зошто се користат тие термини, зошто да живееме во такво општество, зошто да Па не еве, еден дел од тоа Лиса го посочи, мислам дека тоа треба на тоа да се работи најпрви дома. Секој што има мало дете, уште од денот кога ќе се роди, што се вика, па кога ќе почне веќе да разбира да зборува, треба да се внимава како се изразуваме, како прво пред детето, па потоа тоа дете кога ќе оди на училиште да му пречи поинаквиот израз или навредливиот или никаквиот израз од неговите другарчиња, па и нека биде наставник, наставничка или било кој на улица. Така што од дома почнува. Јас ќе ви заблагодарам на вашето гостување денеска тука, се надевам дека ќе се гледаме и во други прилики. Важно е дека ја начнавме, па докаде ќе одиме, ќе се видиме и на некои други, се надевам, настани, било наши или други. Важно е дека ние начнавме темата за ние ги велиме европски вредности, кои што се всушност цивилизацијски вредности. Да се препознаваме како прво, да се признаваме такви какви што сме, бидејќи ние и дома сме различни, нашите деца се различни од нас, а не па некој што е роден на некое друго место, говори некој поразличен јазик од нашиот или има различна боја на кожата од нашата, да не одиме на тоа дека сме ние имаме некаков ексклузивитет над што и да е што ќе искочи пред нас. Уште еднаш ви благодарам и се гледаме во наредната. Благодарам на поканата. civilmedia.mk Слободно, независно, отворено.